Почитуван господин Томислав Момировиќ, министер за инфраструктура, градежништво и сообраќај на Република Србија. Ваша екселенција госпоѓа Невенка Јовановиќ, амбасадор на Република Србија во Република Северна Македонија, почитувани гости од Република Србија, почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Дозволете ми најнапред во име на граѓаните на Република Северна Македонија и во име на владата и Министерството за транспорт и врски да ви посакам добре дојде во нашата земја. Искрено се радувам на денешната посета на мојот драг колега, министерот Томислав Момировиќ, со кој пред непол месец разговаравме за оваа средба за заедничките приоритети како земји и во името на добрососедските односи денеска ја реализираме идејата за таа заедничка средба. Овде на граничниот премин Табановце, денеска символично поделивме смарт картички за наплата на патарини на граѓаните на Република Србија кои поминуваат низ нашата земја. Знаете дека оваа мерка со одлука на владата се реализира за периодот од 15 јуни до 15 август во време на летните одмори, кога фреквенцијата на српските граѓани кои транзитираат низ нашата земја е најголема. Во однос на бројките, досега Министерството за внатрешни работи има поделено преку 41.000 картички. Овој процес продолжува и понатаму и уверен сум дека на овој начин на благодарност е прифатен и веруваме дека праксата на добрососедство и во најтешките моменти ќе продолжи овострано да се реализира. Ние сме две пријателски земји, тоа го покажала историјата, тоа го докажуваме и сега. Овој гест на благодарност кон граѓаните на Република Србија во име на нашето пријателство, добрососедство и хуманиот однос на Србија и граѓаните на Србија, кои во време на најголемата здравствена криза несебично доделија бесплатни вакцини за граѓаните на нашата земја. За ова безусловно сме благодарни. Српските граѓани се редовни туристи во нашата земја, но еве би сакал да ја искористам оваа прилика да упатам уште една покана до нив да ги посетат нашите туристички центри во Република Северна Македонија, бидејќи имаме што да понудиме за српските туристи. Како земја имаме добри билатерални односи со Република Србија, во рамките на нашите министерства соработката е одлична. Со министерот Момировиќ на нашата заедничка средба во Словенија разговаравме за соработката да ја подигнеме на уште повисоко ниво. Регионалните проекти се од огромно значење за развојот на двете земји, за интеграцијата во регионот и генерално за економско зајакнување на целиот наш регион. Во делот на железничката инфраструктура имаме проект за заедничка One Stop Shop гранична станица овде на Табановце и со овој проект се предвидува на едно место за станување да се овозможат сите царински и гранични постапки заради брз проток на патници и стока. Проектот е подготвен, очекуваме да се дообезбедат финансиски средства и да започнеме со реализација и на овој значаен проект. Морам да споменам, во делот на железничкиот коридор 10 на наша страна остана уште еден дел за реконструкција со што добиваме брза транспортна врска кон Солунското пристаниште. Со министерот ќе разговараме и за можностите за повторно воведување на сообраќај на брзиот патнички воз Белград Скопје Солун. Во делот на патничкиот коридор 10 и двете земји имаме развиено модерна патна врска. Ја имаме најдобрата и најбрза рута од Северна Европа до Југоисточна Европа и мораме оваа предност на коридорот 10 да ја искористиме на најдобар можен начин, овозможувајќи брз проток на стока и патници на граничните премини преку брзи ленти. Би сакал да потенцирам дека за прв пат во државата работиме на воведување на интелигентен транспортен систем на коридорот 10, тоа е комуникацијско-информацијски систем за контрола и управување на сообраќајот по целиот коридор 10. Преку овој систем, во реално време ќе се овозможат информации за безбедно и непречено одвивање на сообраќајот. Одвивањето на патниот сообраќај е регулирано согласно спогодбата за превоз на патници и стока, подпишана во далечната 96-та година помеѓу нашите две земји. Согласно спогодбата, превозот на стоки се одвива без дозволи, додека превозот на патници двете министерства разменуваат доволен број на дозволи кои ги задоволуваат потребите на двете земји.
би сакал да споменам и во делот на авионскиот сообраќај, имаме воспоставена авионска врска Скопје-Белград, со што уште еднаш ги докажуваме блиските релации токму и во ова време на ковид-криза. Почитувани присутни, развојот на регионот е условен од подеднаков развој на сите земји во Западен Балкан. Потребна е заедничка соработка, регионални проекти во рамките на разни регионални иницијативи, да овозможиме просперитет на нашите земји и на нашите народи. Во таа насока Република Северна Македонија останува партнер со соседите во креирање на заеднички политики и мерки за зголемување на регионалната соработка, за олеснување на трговијата и на транспортот. Така создаваме една нова слика за целиот Балкан. Остануваме уште попосветени и на нашиот пат кон Европската Унија. На крај, уште еднаш благодарност до министерот Момировиќ за денешната посета и несебичниот однос кон македонските граѓани. Нашето пријателство дополнително ќе го градиме преку заеднички проекти за просперитет на нашите држави и благосостојба на нашите граѓани. Ви благодарам. Недуго после нашег састанка на брду код Кранја, ево нас овде у Табановцима на задоволство свих нас. И као што сам истакао и тада, поновичу и сада. Република Србија даје огроман значај односима се Северно Македонијом. Драго ми е што сведочимо ренесанси односа измеѓу држава у регионе. Како меѓу народима, тако и меѓу нама политичарима. Везуе нас иста историја, везуе нас дубоки корени измеѓу наших граѓана. Ово е нарочито било видљиво у околностима светске пандемије, каде е Србија показала спремност да храбро стои у своје суседе. Тако ќе бити и у будуће. Знак захвалности, влада Северне Македонија одлучила е да граѓанима Србије омогући бесплатно коришćење путева у току предстојеће сезоне. У име свих граѓана Србије желим да се захвалим владе Северне Македоније на данашњем уручивању смарт картица и на томе што цело ово лето можемо да користимо њихове путеве. Takođe, ovaj gest će dati jak znak inicijativi Mini Schengen koja je pokrenuta od strane predsednika Vučića i premijera Zajeva, sve u cilju proširivanja našeg zajedničkog ekonomskog prostora, poboljšavanju prometa ljudi i roba i jačanju konkurentnosti celog regiona. Radujem se predstojećim razgovorima i bilo kojim inicijativama koje će voditi jačanju odnosa naše dve države. Još jednom zahvaljujem se vladi Severne Makedonije, zahvaljujem se tebi, dragi Blagoje, dragi prijatelju, i uveren sam da je pred nama svetla budućnost. Hvala.